Почитувани пратеници, почитувани премиер, членови на влада, почитуван подпредседател, почитувани средства за јавно информирање. Ние сме овде пратеници избрани од народот и јас лично барем сум се изјаснил дека гордост е да се застане овде да се зборува, уште поголема гордост е да се слуша. Јас имам морална обврска да поставувам прашања овдека на начин како што треба да се поставуваат прашањата. Но во интерес на вистината, како што кажа колегата Диме Велковски. Јас би сакал да поставам прашање на премиерот во однос на една многу голема група на луѓе кои се константно, секој дневно на суд, поради, не знам, причините кои се произлезени од прислушкуваните разговори и така натаму, кои го водеше СЈО. Па во интерес нивни, одејќи имав една средба со нив, и ме замолија луѓето да прашам нешто, сакам во тој контекст да поставам неколку прашања. Нормално ќе направам еден увод за да можем да дојдам до прашањето. Пак, сите знаеме, вие знаете, ние знаеме, тие знаат и оние знаат, дека сите предмети од неуставното, незаконско, а сега веќе и криминално СЈО, еден ден во Страсбург ќе бидат отфрлени. После сите незаконски постапки што се спроведува во специјалното јавно обвинителство, после обвинетите против обвинетите, после незаконското превземање на предметите во јавното обвинителство и после незаконското назначување на обвинителите, па и после немањето докази за предметите, знаете, сите знаеме дека се ќе падне. Зошто тогаш се поставува прашање, ги малтретираме овие луѓе? На кого уште друг треба крв да му се пушти? Уште колку жртви требат за да се домакедончиме? Нели заврши се? Има ли уште? Ако продолжиме вака, ќе има Македонија, ама ќе нема македонци. Во контекст на сето ова, ако раководството на ВМРО ДПМН и ние како пратеници од коалицијата за подобра Македонија, овде сакаме да ја заштитиме презумпцијата на невиност на овие луѓе, кои веќе неколку години се шиканирани и така натаму, веднаш оркестрирано хорски ќе бидеме нападнати дека штитиме криминал. Замислете, штитиме криминал. Тоа значи дека априори овие луѓе се криминалци или затоа што се само членови на ВМРО. Понатаму, тука станува збор за нешто друго. Се мислам дека овдека има договор за да се жртвуваат овие луѓе по секоја цена, за да можеме пред меѓународната заедница да тврдиме дека еве функционира правната држава. Ние ги затворивме луѓето, се уште не. Некои затворивме, но некои ќе бидат тек затворени. А ова исто се однесува и на луѓето од 27 април. Сите знаеме, вие, ние, а и тие, дека нема ни тоа од тероризам. Но, како и да е. Сега ќе продолжиме понатаму. За каква правна држава станува збор? Менувате судии, вработувате судии, менувате председатели на судови, правите мнозинство во апелациониот суд. Уставниот не смее ни да гукне за сето ова. Нити да каже што е уставно, а што не е. Не смее ни да помисли јавно да каже дека се што се случуваше во СЈО е неуставно. А доказ дека е така, имаме овие неколку дена каде што на виделина излегоа многу списоци со земање на пари по разни основи од тоа исто специјално јавно обвинителство. Таму на списоците видовме вештаци кои врз нивното вештачење луѓе се обвинети. Таму видовме сведоци кои зимале пари. Таму видовме судии, обвинители и така натаму. Видовме ќерки, синови, зетевци, не знам, снаи и така натаму, кои се зимал пари. Новинари, разни адвокати и така натаму и така натаму. И сега јас поставувам прашање овде. Ако е тоа СЈО такво, како може нивните тврдања на судот да бидат валидни и да велиме дека имаме правна држава? Слушаме како Катица Јанева взела близу 160.000 евро за заштита на тајновитоста на податоците. Тие исти податоци со кои таа правела рекет или уценувала. Тоа е веќе јасно. А за кој премиерот уште од април месец посочил
дека таму се случува нешто. Не би сакал понатаму да зборувам за овие тајновитости, сочување за тие пари, но би сакал да поставам едно прашање. Ако толку многу пари зела Катица Јанева, или Фатиме Фетај, или не знам Ристовска, или не знам кој таму се, колку време или колку години им треба на луѓето вработени во Веро, во Тинекс, да можат да земат толку пари? Колку години им треба на еден актер да ги заработи тие пари како плата? Истовремено. Колку години им треба на секој поединечно вработен некаде во некоја институција или на професорите, на наставниците, за да дојдат до овие пари? Ужасно многу. А истовремено тие пари се незаконски земени од оваа држава, од овој народ. Понатаму да продолжим. Еден пријател во шега ми вика: Крсте, за оваа состојба виновна е меѓународната заедница. А јас му велам: не, грешка си. Не е виновна меѓународната заедница. Виновен е некој друг, затоа што сака да ја лаже меѓународната заедница дека под закрилството на СЈО правиме правна држава. Меѓународната заедница сака да има правна држава, бидејќи таму кај што се стремиме да одиме во Европа, без правна држава ние не можеме да отидеме. Доказат тоа е и изјаснувањето на председателот Макрон и поготово неговиот амбасадор овде во Македонија, господинот Тимоние. Тие јавно кажаа дека судството е катастрофа. Пострашно здравје. А некој велеше дека е пупка, но таа пупка заврши са процвета. И секој лист од свој цвет пишува кој колку зел, каде зел, што направил и како направил. И сега јас се прашувам, овие луѓе кои во една прилика, мислам, премиерот каже дека биле 700 и нешто како со кривични пријави, а колку има постапки истражни, предистражни и така натаму, значи тоа се над 1000 луѓе или не знам колку се вкупно внатре опфатени со тие. Колку е мокно обвинувањето на таквото СЈО врз основа на прислушкуваните разговори, ако имаме во предвид дека еден од главните сведоци во случајот прислушкување, господинот Верушевски јавно каже дека тие разговори се монтирани, дека не се истите, лепени, сечени. И затоа ние му исплативме 42.000 евра одштета, а на жена му 17.000 евра одштета. Ако е така, тогаш јас се прашувам колку треба некој мене да ми исплати за тоа што и јас чувам некакви тајни овдека од февруари месец. И дали е тоа она што треба да се кажува? Значи ли тоа дека ние овдека се правиме само да немаме држава? Во таа смисла сакам да прашам, значи да завршам. Господине премиер, сакам да ве прашам. Дали воопшто сте размислувале за оваа состојба и за овие обвинети луѓе? Дали воопшто имате намера да поразговарате на оваа тема со правосудниот систем, имајќи во предвид дека вие бевте, не знам дали сте се уште, председател на телото кое се бореше за реформи во правосудството, бидејќи оттаму па и многу луѓе си отидоа. Тоа е едното. Второ, дали сега од оваа дистанца можете да кажете дека се гордеете и сте задоволни и сте среќни со ваквото СЈО? И дали во идниот период кој следува, до изборите, ако има избори, вие нема да направите притисок врз овие судии кои останаа и врз тие обвинители кои останаа, за да можат овие случаи да се завршат и за да може да има осудителна пресуда, како би можеле пак да фингираме лажна правна држава. И на крајта, не е тука министерот, заменик министер за култура, беше тогаш, сакам да го прашам зошто се уште не ми е доставен одговор за тоа како е избран директорот во Струмичкиот театар, односно и директор на фестивалот Ристо Шишков со средно образование. Ви благодарам.